По Пладнево имате наявено средба с министър за транспорт и връзки Благой Бучварски. Защо, впрочем, ти се разговара и кои ти бидат баранията на синдикатът? Тъй на вчерашния ден добихме повик от кабинетът на министърът, ние остановяме става дека той ще е вече днеш договорено от двете страни, како е наша, како синдикати, директорите на МНФ, како страна, ръководни лица, пози кои ще застана министерството, мора да се изпочитува в целост и от това нема да се откажеме. Вашият револт произлегува от моментът на непочитуване на той договор помежду вас, директорите и министерот, во кој меѓу другото клучно барање беше да се испочитува рокот при објавување на одреден оглас за вработување. Апсолутно, тоа е главната причина и сметам дека треба да се држиме до она. Ако веќе нешто е договорено, не може да има отстранување, бидејќи на таков начин не само што е несериозна работата од страна директорите, него се гледа и нивната злонамера на ситуацијава, така да не гледаме причина зашто би попуштили у поглед на вработување на асистентки, деловни асистенти, не знам, на кадровски лица кои што ги имаме веќе во преголем број како такви.